Та во муфтиството во Тетово, професорот Кјани Несими, денеска ја објави својата кандидатура за поглавар на ИВЗ. Во изјавата за медиумите, Несими рече дека целта на неговата кандидатура е да донесе транспарентност и развој во исламската верска заедница. Вете куптој, а че ка бър, че бън да че планификон те бъй пър муслиманат, на нанчилин е кати штети тон.